институции, сите кои што ги исполнуваат стандардите согласно ОЕЦД. Од добиените стигна, значи, осум. Изборот беше насочен кон најдобрата согласно пазарните моментални услови кои што важат на финансискиот пазар. И тоа како Министерство за финансии го сторивме. Овај долг е резултат на предлог буџетот, односно буџетот за 2026 година, кој што беше донесен и изгласан во законодавниот дом во декември 2026 година и е во согласност со стратегијата за јавен долг. 2%. И уште 185 милиони денари со камата од 4,45, односно вкупно 1,55 милијарди денари или околу 25 милиони евра. Само во еден ден. Но потоа, домашното задолжување беше коригирано нагоре, односно ефективно се задолживме со 1 милијарда 734 денари со камата од 5,2% и уште 204 милиони денари со камата од 4,45.